По Зрновци се сушат нивите и во Чешиново, Облешево, а во прашање е доведена годинашнава реколта на ориз. Со вакви обвинувања излезе денес на прес ВМРО-ДПМНЕ, откако претходно имаа средба со оризопроизводителите од овој крај. Од она што можев да го видам на лице место и во разговор со земјоделците е дека оризовите полиња се суви, односно вода, доток на вода во оризовите полиња нема. Во моментов водата е најпотребна за раст и развој на оризовите полиња и дека оваа ситуација ќе значи драстично намалување на приносот и една катастрофална ситуација со оризопроизводството. Проблемот со наводнувањето според ВМРО е континуитет на проблемите во земјоделството, особено во водостопанството, на кои тие и претходно укажувале. Потенциравме дека АД Водостопанство е со блокирана сметка. Вработените немаат земено повеќе од два месеци плата, а од денеска мислам дека немаат ни здравствено осигурување. Укажав дека раководството на АД Водостопанство, со одобрение на Зоран Заев и ресорниот министер, зима енормно високи плати на сметка на македонскиот земјоделец. Додека земјоделците молат и плачат за вода, власта, Зоран Заев и ресорниот министер се тотално глуви на нивните барања. Трипуновски од Чешиново, Облешево ги повика премиерот Заев и новиот министер за земјоделство Трајан Димовски да дојдат меѓу земјоделците од овој крај за лично да ја видат состојбата и да понудат решение за неа.